Се поправив, да, 25 кг и после не знам сустама случајно, онака читам фастинг. Викам, што е ова фастинг? Вика, не јадеш после 6. Викам, ајде, не јадам после 6. И не јадев после 6 до 12 следниот ден и ослабев 30 кг, све јадев. Друго, у тие 6 сати. Од 6 попладна до 12 утре дента. Ти да бидеш срекна, па макар и дебела, не се замари. Абе, боле да луѓе него да живеат. Па него шта. Социјалните мрежи сигурно не си за да побораш сопруг да најдиш. Па гледај, многу од тие социјални мрежи за тоа се. Мача, за тоа се социјалните мрежи, не ги користиш ти кој што треба изгледа. Значи, Најверојатно. последнија имам колешки помлади ке мене што работат, ти повозрасни и речем како запознаничко? На На Facebook. Facebook, на социјални мрежи, така. Кај нив не стигаат 200 пораки од Петре, Трајко, Рајко, здраво, шо преиш, колку кошташ, шо ова, значи ја какви пораки добивам. И мене ми е страв, ја не отварам инбокс, ја може правиот Што стварно ми збориш, има бе? пишано. Мене може правиот стварно ми има пишано ништо. Истото и јас го Ја не можам да видам таа порака. Некоја случка што се случило, порано ја збореа, се збори, сегаш ние у свет правевме као серијали, сегаш еден текст, па друг текст, па трет текст, па и сега ова. Сега тоа е за еден ден. Значи сега си дебела, утре не си дебела. И се заборава затоа што некој Јас друг ќе сакам. тресне некоја зелена, сваќаш, А, или на тоа. некоја Да, слика и се ќе заборава. објави, А ја мислам ќе ослабам. ќе те заборава тебе. Ја не знаев, например, пред 3 дена дека сум дебела и имам 100 луѓе ме додаваат на Инстаграм и почнуваат луѓе да ми пишуваат не си дебел. Добро, знам. Шо е Окей. работа? Океј. И отварам и гледам, о, добро. За да биде читано, јасно ми е како функционираат порталите, значи го работам во 20 години. Јасно ми е дека насловот се чита, не се чита текстот и насловот продава, ама толку многу знаат да ни го уништат животот. Тоа е страшно нешто. Ние работиме, имаме на манифестација, бираме најдобри инфлуенсери во Македонија и доста компании ни велат ангажирајте ни инфлуенсери за одредени ставки. И ако ќе се јавам, ќе прашам колку веќе еден пост добјавате или стори, например, некои инфлуенсери и цените се движат од 400 до 1200 евра. Во Македонија. Македонски инфлуенсери збора. Мача, батале пењето инфлуенсер ќе да станувам. Не можам јас, имам Тоа ти понуда, не можам. кажувам, Елена пак ќе кажам, на Ребека сестра. Она ни даде исповед во свет, колку години живеела со жена, дека била во љубовна врска со жена и такви ствари. И Александар се ми се јави и ме ка, што измислија, вика, вие свет, вика. Че не поверува приказната, да. Сега ќе пробаме, вика, смирување позади врата. Тоа се вика, сега ќе им кажам на вие двајцава да излезат позади вратата и да се договорат за 5 минути. Вика, ајде излезете и не излагаме и тој кога не ви треба, вика, навлака, каква навлака? Па колетат перду, вика, да ги напуните. Судијава ни вика, не излагаме позади врати, ја викам, може да ти дам наслов на тренештото вода? Може. Се договорите? Се договориме. Се договорија, вика, готово. Ова, например, со Зеленски, еве многу луѓе не го знаат. Он рекламира за грдни пари бренд. Значи Страшно рекламира јако. 511 мајчка. Сега што е како да ви кажам, кај нас на 2 месеца се продава тоа во продавница за оружје. Дечко се понуди да ме однесе до дома, ама го има оној момент кога колку и да пиеш алкохол, некој не ти станува поубав. Има, например, некојаш ќе се напиеш 2 чаши, прва ти е грд, после ти е симпатичен, после третата чаша ти е убав, после четврта ти е Бред Пит. Овој луѓе ја 4 Long Island, што тоа е сериозна количина на Не го алкохол. Никаков, уште го гледам, никаков, значи нема ништо да ми се засвиѓа кај човеков. А ти имаш Тргнува. социјални мрежи преходно? Немаше, значи тогаш кафич го познаш и тргнува да ме полюби, се повлекувам, викам не, знаеш, не ми се допаиш. Јама таксист сум. Па викам ти се понуди да ме однесеш до дома, а тука кај Песталоци Ти треба да му живее. платиш. Искаче ми вика од кола. И ја искачам у 4 сабајли, искачам, поминувам низ дворот, училиштето оградата заклучена, шо ќе правам, ќе скокнам оградата, колку е тешко една ограда скокнам, треба си одмера. И така Млада беше заврши. тогаш, не беше Не, кочен гребот. Уствари така ме боли половина, заради тоа ја боли половина. Од едното до друго се поврза. Тоа е брзано, да. И јас завршив во 4 сабајле, висев на ограда, ми се закачија гајките, нема како да И ги скинам. успеа да се симниш некако. Се Мафтајала е. со мафтање со син, значи дома сум се вратила со скинати фармерки, со гол задник, значи страшно.
Здраво, дечки! Здраво, дечки! Тоа ни е Ова е поздрав од стартот. Наков. Здраво, дечки! Така здраво, дечки. Добро. Или hello! Па да, или хело, затоа што немаме водител, ова е подкаст, значи си да си правиме муабет, рамноправно, транспарентно, еднакво у духот на изборите. Отворивме тема на муабет, ја дека сум дебела, а Наков да ми каже како ослаб. Ти го знаеш Наков од порано? Па сум го видела, да, али мене ми е исто. Леле, ист си бил, ти си пола човек од тоа што Не, беше. само ослабев 25 кг, ама ги поправив. Стварно ми се исто. Да. Последните 7-8 години ги качив и ги ослабев така. Тоа беше одма после бракот кога качи на килажа. Да, многу. тоа е, јас стално викам како качи после брака, викам, знаеш, кога ќе дојде ситуација онака абе зашто ќе го фрлаш ова Малиов, знаеш, и дојади му го неговото чоколино, дојади го пола прескавица од него, си го платил у кафана, 3 порции, дојади ги. А ја па мислев дека фати жена така. убава, жена се скраси, си викаш Не, не мора морам да веќе дојадува, сагаш, како Аха, онака, не, задна шанса кој ти кажат да имаш граф да го фрламе или ќе го јадеш. И викаш дај ќе го јадам. душ. И така се поправив, да, 25 кг и после не знам сосема случајно онака читам фастинг. Викам, што е ова фастинг? Вика, не јадеш после 6. И сега Викам, само ајде, тоа? не јадам после 6. И не јадев после 6 до 12 следниот ден и ослабев 30 кг, све јадев. Друго, у тие 6 Од сата. 6 попладна до 12 да. утре дента. Да. И буквално не падаш и пица, Ништо, збориме ништо, да јадеш све, и пржени хамбургер, компири, пица, седмици, алкохол. чуда, све, ама само 6 сата. а вежбање? Малце, да. После 2 месеца почнав да вежбам и така. Маче, тирајте вие подкаст, ја килам фастинг да правам. Не, помина 6 сат. Затоа Од утре, што- од утре. Затоа што мене на тетак сме предплатија на плескавица да бидам заштитно лице. Ти да бидиш стрекна, па макар и дебела, не се замари. Абе, боље да луѓе него да па живеат. него шта. Мада, мене ми се допаѓа ти што си ослабен, затоа што е убаво мажот кога и после брак се одржава и изгледа добро и така. Да кажеме, не знам. Не оскромен. Мене ми е за себе, сега како да кажам. Значи, полесно ми е, поубаво се чувствувам и тоа е целата работа, не е од се. А како, јас се чудам како спортист жена ти дозволи да се поправиш, без разлика што си дојадол. Ама ти кажа како? Да. Треба не, да се дојде Ама и греото да е храна дојадол, да се ја имам фрла. впечаток дека ја на пример ти сакам спортисти, сега да фатам спортисти, ја мислам дека он цело време ќе ајде у теретана да вежбаш со мене. Ајде, не знам на кеј да трчаме, ајде скали да качуваме горе доле. Значи, тие луѓето тира да вежбаш. Не, Шо имаш ти точно. сега? Ништо не. Сега имам 10 кила плюс, Добро. а немам деца и не дојадува. Шо, значи, Ама имаш куче. имам куче, ама сега имам мистерија. Сте здебели, па не знаеме од што. Ја знам што си гурман, од што уживаш во животот. Така е, маче. Епа. Кој ќе испадне некоја тироидна. Ке видам ја и гурмани си да си ја пројерам тироидна. Нема га ли стрекни не дебели. е темата здрав живот и слабење, темата е затоа што ти си јавно лице и си пионир во жолт прес, значи свет на времето, трачарски вестник, па успеа да го издигитализираш убавено и здравје, најчитан портал и се уште наоѓаш начини како да, иако иде времето и менува работи на напред, ти ги одржуваш работите на исто ниво како од тоа време. Па Значи, не е исто, значи јас стално викам мора нешто да ја матиш водата да не биде бистра. да. Ние кога бевме порано свет, знаеш, сите не критикува да ме жолт печат, единствени ова, сега порталите вака ако ќе ги разгледам, значи сите се жолти да речеме. Леле, вие бевте многу покултурни од сега порталеве Точно, како тоа ви. сакам да кажам. Да. А тогаш ние бевме онака на удар, постојано. Сега кога ги гледам на тие што не критикува и кога имат портали, викаме сега што правиме. Да. Али сега е борбата за кликови, борбата е за импресии, за некој динар плюс од клик да земеш, знаеш, тоа е битката и јас стално викам дека сега мислам изворот онака е како, знаеш, имаш многу вода како една бура онака, немаш чист извор да се напиеш вода. Не знаеш што е вистина, што не е. Плюс сега со вештачкава интелигенција и ово све што се случува, мислам тоа е ненормално. Значи сега буквално може да ти ја земат тебе како збори со мене и да ни направат да копија направат и видео и да Да. излезе дека е тоа, Да. ама Значи буквално за 3-4 години абе ја не е ќе речам проблем што само ќе се случи. послаба ако може да ме направи.
Кој може некој потинко тело да ми најдат. Тоа не е проблем. Дали си тогаш зависник од социјални мрежи или не си? Па, сега можам да кажам не. У смисла на мој личен профил, да речеме, мои лични инстаграми. Ние да како компанија доста водиме инстаграми на други и компании и личности. Значи им објавуваме фотографии, правиме фотосесии за нив, им пишуваме текстови и такви ствари. Значи повеќе гледаме од тој смер што е објавено за компанииве кои што ние ги работиме, отколку за мојот личен профил. Единствено, знаеш, мој личен профил, онака како сме нешто друштво, знам да објавам нешто, колку чисто е пет. Да обележиме нешто, инаку не сум зависник. Мислам, порано бев многу поголем зависник, сега не. Ова што беше што лаже. Ова е Були е специјален гостин на подкастот. Ама чекај сега, од што се повлече, од дека се смири веќе друга фаза во животот почна или сам по себе као не ми требаат веќе. Маш кога најдов сопруга, се оженив, не ми требаат социјални мрежи. Па не, социјалната на мрежа социјалните не ми е- мрежи сигурно не си за да побораш сопруг да најдиш. Па гледај, многу од тие социјални мрежи за тоа се. Мача, за тоа се социјалните мрежи, не ги користиш ти кој што треба изгледа. Значи, Најверојатно. последнија имам колешки помлади ке мене што работат, ти повозрастни и значи како запознат дечко? На На Facebook. Facebook, на социјални мрежи и на такви ствари, да. Добро, има логика и тоа, меѓутоа зависи каде и зависи на кој начин. Не можеш на секој да му даеш пристап, сме го разговарале ова во еден подкаст. Не на секој му даваш ти на социјалните мрежи пристап да ти се доближи или да даеш шанса. Барем кај мене е така, јас не можам да го замислам профилот кој го гледам на Инстаграм и профилот кој стои до мене. Значи, Да, тоа е. има логика дека тука почнува нештото, треба да продолжи понатаму, меѓутоа многу од тие профили не ми се реални, така да мислам јас. Не види колешките негови сигурно имаат помалку луѓе и кај нив не стигаат 200 пораки од Петре, Трајко, Рајко, здраво, шо правиш, колку кошташ, шо, значи ја какви пораки добивам. И мене ми е страф, ја не отварам инбокс, ја може правиот Што стварно збориш, ми има бе? пишано. Мене може правиот стварно ми има пишано нешто. Истото и јас го Ја не знам. можам да ја видам таа порака. Прочите нешто со. Те траумијам, не можам, значи, последната порака беше, јас сум у затвор, ама многу ми го разубавуваш денот на Инстаграм, те гледам, секам, па знаеш шо, па може овој ми е идеален, па овој не може да ти изневери. Да ви си Нема, со кој? цело време ќе знам кај. Не, Тоа не ли е многу битно у партнерот? не зез. Ама не, јас Не. стварно не може ми пишал некој што е нормален. Мене- Мислам да надвладува. сте го гледали оној филмот на Netflix Tinder, како се каже. Тиндер Свиндлер? Да. Тие па мене некој да ми пише 20.000 евра да ми побара. Сум супер кај има ќе ми јас стига да побара. Не сум го Е, гледала. тоа е нешто, мислам што онака Да, буквално важно треба за да погледа денешнава тема. На социјални мрежи се упознава со девојки, ама им доаѓа со авиони, со букети, со ги носи на скапи вечери. Вистинска приказна е. Аха. После Не е некое филм, време ти пишува порака, слушај Адријана, заглај финансиски, може да ме позаемиш, ајде да не претирам 1000 евра, ќе ти ги вратам, митно ми треба. Ти му даваш 1000 евра и него го снимува, толку тоа е. И со тие 1000 евра иде на следната, не Ама ја не се части иѓа, ја да, носи. туку се Да, Добре, поголема 30.000, сума. 40.000. вертира се. Сигурам Тиндер за македонци, за разбираш. За наш стандард. Не знам за вас, ама јас сум толку зависна од социјални мрежи, мислам Facebook ми е црна хроника и да не ми е за бизнис, пошто реално договарам и многу свирки преку Facebook, толку радо би го избришала, само ради таа црна хроника, тоа што ми го прави животот погорчлив. Инстаграм ми е окей, Инстаграм следам луѓе кои што јас сакам да ги следам, страни кои што мене ме интересираат и ми е топ. Ме следат многу, меѓутоа јас следам ја го гледам она што сакам. А Facebook толку ми е последно време црна хроника станато. И на секое вртење отварање на Facebook ми е тоа овој починал, овде пожар има, овде не знам што се деси, мислам дека Facebook ми е една од полошите. Сега Александар може да ни каже да аспект на бизнес за Facebook може кај нив е профитабилно. Да, сигурно е попрофитабилно. Од Гледај, Инстаграм. јас например стално велам дека кога се појави социјалните мрежи изумре шоу бизнисот Животот. у Македонија. И За живот. шоу бизнисот, у смисла, која смисла. Ја например порано кога немаше Facebook и чуда, значи буквално со пејачите одев, например, еј Адријана кај пееш вечер тука Вадарци, може да дојдам со тебе? Може и одев и ми дава едно апаратче, ми кажа Александар имаш 7 слики. Пози, и јас штракам и ќе дојдам след дека ме ги кам сликав. И она темница, светло удрено, 7 пози ми дава лента и нема ни една слика.
А што е целта на сликите за усписание да ги За усписание, да, ама не може филм, сакаш, не знам, со филм работевме. И се дружевме со пејачите. Значи буквално идевме, се дружевме, правевме фотографии и такви ствари. Сега дојде време кога самите пејачи се објават фотографии и тие фотографии ги преземуваат медиумиве од социјалните мрежи и тоа е вест. Малку ќе филуваат, малце ќе додадат нешто, али у принцип Адријана поставува слики на сино профил што и се допаѓаат, сеќаш покажува стори што и се Ама тоа ти дава допаѓаат. контрола на тебе. Да. И сега најчко ќе мречат печките вика едно времето ние ги знаевме новинарите по име, презиме, кафани, седевме, правевме ручеци, идевме со нив, се не ги познаваме. Што сите препишуваат и според мене изумре новинарството. Значи веќе нема новинарство кој што имаше новинарство порано заради тие социјални мрежи. Ама уште може да има, тоа не изумно, кој ги мрзи да работат. Ти уште можеш да одиш да договориш Адријана да сликаш, да речеш дај ќе направиме фотосесија. Ама полесно е да се превземат слики. Не, да. Сите сакаат да скрадат прошоци, сите сакаат поедноставно. И е голем, тоа е телевизија според мене. Сега значи порано немавме телевизија, сега има Адријана телевизија, ти си имаш телевизија, ти си имаш што сакаш да си кажеш. Секој има право на глас и е таква џунгла, што викам, што тоа што кој се снајде, ќе се снајде. Кој не, знаеш колку е позитивно, толку и негативно. Знаеш, сега може на пример многу брзо да те симнат на дно и после да те искачат пак. Ние порано со Свет кога работевме, да речеме, излагаше секој понеделник Светот. Чекавме, прим беше во петок, после ни беше старвика, мајке чекаме викенди се случува свирките, во понеделник го издававме. Секој недела дремевме до 12 сат, го правевме магазинот и во понеделник беше веќе на продажни места. И на пример кога ќе ставевме ние некој трач, тој траеше барем 7 дена. И ние викаме секој чудо за 7 дена. Сега е за 24 часа. Сега, например, и оние пиар што ги обучуваат, не, експерти, да речеме, за пиар. Ја им завршил и пиар, да кажеме, например, мора да си подготвен во, не знам, пиар на банка, да речеме, работиш, ти мора да имаш во фиока 3 најлоши сценарија и си мораш во рок од 2 часа, не да Боже ограбат банката, ти да дадеш извештај. Порано тоа беше во рок од 24 часа, сега симна на 2 часа. И мислам дека се и пократко е времето. Не смеш да дозволиш, например, да се прошири некој трач, ако работиш пиар на некоја компанија, да речем како банка, треба да следиш и не смеш во рок од 2 часа, ако има некој случај, ти мора да реагираш. Порано тоа беше 7 дена, 3 дена, сега се случи на 24 часа. Тоа многу брзо е и да кажеме некоја случка што се случило, порано не зборе, се збори, сакаш, ние у Свет правевме како серијали, сакаш, еден текст, па друг текст, па трет текст, па и сега ова. Сега тоа е за еден ден. Значи сега си дебела, утре не си дебела. И се заборава затоа што некој друг ќе тресне некоја зелена, саќаш, или некоја слика ќе објави. А ја мислам ќе ослабам. Ќе те заборава тебе. Сакам да кажам, многу брзо се менува сега. И сега вниманието да се постигне треба да си константен на социјалните мрежи, да ти има, посебно за јавни личности. Значи ова е за тебе. Мене ми е јасно како секој сето ден тоа треба по нешто функционира. да смислуваш. Јасно ми е како функционира, ако сакаш веќе да бидеш заприметен, забележен и да те има по портали. Меѓутоа Не само по порталите. Порталите во ред, знаеш, порталите според мене се послабени од социјалните мрежи. Ја имам портали, меѓутоа ја мислам дека порталите се послабени од социјалните мрежи. Социјалните мрежи се медиумот. Да. Ама Значи ти го креираш медиумот на социјалните мрежи. Реално јас ја стварам сликата што јадам денес, она што го постирам на стори фактички е мојот ден. Ама ја И добивам тоа е мојата поголем рич на профила, на прегледи и луѓе од кога ќе излезам на портал, а не обратно. Значи онако ме објави. Да, тоа се надополнува, значи кога те има на портал нешто си посериозно, зашто имаш ти милиарда инстаграми, сега чим на порталот објават, значи нешто имаш, да. Факт е дека приметам, ја дури не морам да знам дека има вест објавена за мене, ја гледам Кога гледаш колку имаш, ја не знаем на пример пред 3 дена дека сум дебела и имам 100 луѓе ме додаваат на Инстаграм и почнуваат луѓе да ми пишуваат не си дебел. Добро, знам. Што е работа? Океј. И отварам и гледам, добро. Тоа се изместени работи, не, ја реално на пример, како ти кажам, сега живееме во некој, значи бевме новинар во Вест, па во Вечер, па во Свет, па ја работевме, па тужбички, па чуда, па браво. И секој дојдовме, јас се префрлам малку пофини работи на постари години и други почнаа да влегуваат во вакви теми. И едноставно вака гледам од страна, знаеш, и ми е смешно.
знаеш, што све ние работевме, како работевме, зашто се трудевме. Значи јас го фатив новинарство кога пишав на куцачка машина. Так. Да, ја куцав овака и ми вика, не знам, лекторката, не може, се пишува одвоено. Викам, добро. Ти го шкртка со пенколо, па ти се враќаш, па го куцаш на вако. И ми вика, земи изјава од Џафер, ке пел на Макфест. И ја викам, добро, и ми вртиш. Со на круглестиот телефон, ало, Џафер да го отиде во продавница. Кога да го добијам, кога може да свати? Па за 20 минути ги свати. И спушташ, ти чекаш 20 минути. Ало, Џафер, уште не е врати. Пак затвараш и чекаш. Ја морам само да објаснам на гледачите дека Наков не е толку стар од приче, вака што ќе кажат боже господи. Да, Не е многу- стара, многу ма млад има работиш. искуство. Он стари од 6 годинки му има речено од дома, ајде дете, Дете оди да работи. оди дете да работиш. Не, сам да кажем телефон, па пејџер излезе, знаеш, може сам да кажем една изјава. Да, требаше многу дури да се стигне до таа изјава, јасно. Значи, јас нема фестивал во Европа кај што не сум бил. Јас, да. Значи од Валандо па до Сан Ремо. Јас се сеќавам и Свет кога беше, тогаш јас почнав, нели, тогаш мојата кариера кога ја снимив кеш. Знам дека за да дадам изјава од Битола, тогаш живее во Битола, доаѓа во Скопје давав изјава, точно седнати на маса и ми се поставуваат прашања, јас одговарав. Пат од Да, Битола до Скопје само доаѓав, за една да, изјава. доаѓа во Скопје за да дадам изјава за во весник, не е за телевизија, него за во весник. Сега интересно е, ти ги пуштаат прашањата на мејл или на било која Сега има социјална толку мрежа. мрежа. Мене ми викаат сама Ама постави види, прашање, мене одговори си ги престиш. мене ми е многу окей кога јас дадам изјава. Значи, ова не сум против никој портал. Значи, порталите не направиле она што сме или што не сме, како и да е. Меѓутоа, знаете колку се осеќам јас среќна кога и прочитам она што јас сум го кажала да го прочитам во некој портал и да ме запознаат луѓето онаква како што сум. Значи, тоа е она што сакам да го работам и она што јас го кажувам да биде слушнато. Сега, прича, значи, за да биде читано, јасно ми е како функционираат порталите, значи го работам во 20 години. Јасно ми е дека текстот се чита, дека насловот се чита, не се чита текстот и насловот продава, ама толку многу знаат да ни го уништат животот. Тоа е страшно нешто. Јас Глеј, сето сега е борба за кликови, борба за импреси. Јасно, сето тоа е јасно. Социјалните мрежи, значи, пак ќе кажам, се многу кеш, многу луѓе заработуваат од тоа. Да. Посебно во Македонија. Јас, Така е. на пример, ние работиме, имаме на манифестација, бираме најдобри инфлуенсери во Македонија и доста компании не велат ангажирајте ни инфлуенсери за одредени ставки. И ако ќе се јавам, ќе прашам колку веќе еден пост добијаете или стори, на пример, некои Така. инфлуенсери и цените се движат од 400 до 1200 евра. во Македонија. Македонски Ама ние инфлуенсери збориме за зборам. најаките инфлуенсери што ги знаеме кои се, неколку се. Па еве да речеме, да. 2-3 се што може таа цена. Други Не, не, велат не, 50 евра, не. не мислам дека може да Не, ги. не, има. 50 евра. Значи ние Ја ангажираме Стручно лице имаме. Значи, ангажираме луѓе и многу се заработува и буџетите што ги дава, да речеме, компанијата за инфлуенсерите, се големи. Ова е И- супер И информација. јас, на пример, еве сега имавме некој ангажман, со молење, со чуда, со врагови, иначе авион ви плаќаме, идеме, хотел, 3 сата назад, ово, она, 350 евра за еден рил. Значи, 350 За да евра, И плюс вие се хотел, да трошат. авионски карти, идењу 5, враќању 12 на вечер. Мача батале пењето инфлуенсерки да стануваме. Не Да. можам јас, имам Тоа ти фон да не кажувам и идејата е што, например, ние доста работиме со инфлуенсериве, има некои од кои што имаш ќар, продажба, имаш некои што немаш ќар, Нормално. имаш само, не знам, Ричат само да рич да видат. кажеме. Да. И ја на клиентите стално им викам, абе, како верувате дека волку биле импресии? Знаеш, ќе ми речам, и ќе пишат таму, видите виделе 40.000 луѓе. Како верувате? Па Инстаграм е тоа, па што ако Инстаграм? Значи, што значи 40.000 луѓе те видат? Знаеш, и ке нас лепо веруваат на тие бројки. Да, ама не се ни експерти, ни знаат. Не, слепо веруваат дека толку се пуштува Ама не на ни знае Инстаграм. како да провери. реално. Facebook било, тоа е Инстаграм, некам. Нема, ова убава тема ми отвори затоа што јас едно време кога снимав на Инстаграм позагријано со желба да направам кариера од Инстаграм или форма на инфлуенсерство, ама не вака као сега што има наплив, ја добив од сите страни абе не се глупирај, што се глупираш, изиграваш кловн, ти се смеат луѓето, или мораш да бидеш ти интересен за да привлечеш За да бидеш публика. гледан.
за да бидеш гледан, за да бидеш не сега глупости да трескаш, ама нешто мора да правиш за да привлечеш публика. Треба да бидеш активен. Е, се сакам со твој муабет што го кажа ти на сите тие луѓе да им кажам гледате дека стварно се заработува од Инстаграм. Да, Да се стварно заработува многу. А не они ги напаѓаат тело. Инстаграм ќе работала. Значи луѓе, тоа се јас сериозни Абе, пари. има- преку моја компанија имам ангажирано преку 30 на инфлуенсери за други компании, значи ми река најдем инфлуенсери и ја лично и ми имам исплаќано фактури, така да ја знам сумата. Како ти кажам и тоа за мене ги правеле за поевтино, демек ајде. Да. Се работуваш повеќе пати Значи, па еве ќе ти доказ. дајме. Еве Да, доказ па дека се- за џабе да. се Па тој тоа е- муабет тоа е збори. работа. 700 евра е некој просек. Леле, на добар ќе си инфлуенсер. станам, како подкаст изнервира. бре, Со тоа што имаат инфлуенсери, да речеме сега знам баш еден дечко е зборев пред некој време, вика и имам вика подпишано со една компанија, вика 500 евра ми плаќаат меѓу што имало работа или не. Само него. И смеам све друго да рекламирам, вика, освен нешто што е конкуренција. Оди Ивано ти пишува и книги, овие гледа. Не. Абе, значи станови купија луѓе, коли купија и све. Да, сериозно. Македонија ова збори. да. За Македонија, Да. за Скопје, за тука збориме, за Србија да не правиме Таму веќе други моабет. цифри се, да. Моабет да не правиме. Значи сериозни пари се вртат во тоа. И што е проблемот? Проблемот кај нас е јас стално викам зашто нашиве не успеа надвор, наш јазикот, Ја сакам флачето, тоа да прашам да. и ги читам мисли. Не успеа заради тоа што се ограничени во однос на јазик најмногу. Да, они Знаеш, тргнат англиски упорно ни не има разбираат. многу, па не е упорно, знаеш, и клиентите, ние имаме како компанија една платформа сакаме да лансираме оваа година, што ние сме, барем јас сум длабоко навлезен во тој, кој не ми се допаѓа мене, затоа што ни кратат од останатите, сега што место да ми дадат мене плюс пари, ќе дадат на Адријана за нешто плюс. Значи, ја како портал губам. Проблемот е кај нас со тоа што се раситнуваат парите, не се доаѓа буџет голем, на пример, не знам дали смем да спомнам некоја компанија, еве нема да спомнам. Слободно, може Таа ќе да дадат спонзори. речеме има 10.000 евра буџет и порано таа 10.000 евра буџет ги давале на два портала, на За се и на Убавено и здраве, да Така. речеме, сакаш, по 5.000 и ние сме можеле да платиме новинари и све. После се појавиле уште 10 портали и рекле ајде на сите по 1000 евра ќе им дадеме. Сега се појави инфлуенсерите и ајде 50% да, на инфлуенсери, 50% на вас. И доаѓа до проблемот на раситнување на пазарот. И се инфлуенсерите најаш дојде ситуација се не миграт играт некој друг. И па чекај, знаеш, не може цело време да игра тебе. Да, не си цело време ни актуелен. Знаеш, тоа е користа на компанијата. Сака сега ова и сака сега таа. Утре ќе ја сака неа. Знаеш, тоа е проблемот кон инфлуенсерите. Најголем што не се специализирани. Значи, најпосетени портали сега, мислам портали, Инстаграм, социјални мрежи, се оние што се специализирани за нешто. Као мислиш инфлуенсер да биде само за здрав живот, Да. инфлуенсер само за убавина, Тој инфлуенсер може само да за опстои. мода. Ќе има периоди каде што ќе нема кеш или такви ствари, меѓутоа ќе опстои тој. Еве, Вие што се за се и се што не може. И најчесто оние што се како да кажам, кај што можеш нешто да научиш, едукативни. Јас чекај Не, Андријана. не е само тоа, сеш, за пари луѓе за све и свашто прават, сеш, OnlyFans, па да не ти кажам кои се бројките. Таму. Немој бе родни ни сме. Абе мајка ми ќе те се Страшна најди со идеи бе што ми ги даваш. Од утре мајка ми моабет немој да му збори. Оти сме Страшна роднини, работа. мајка ми ќе Не, рече не. овој вујка ти. Не, Сериозни OnlyFans пари. е сериозни пари. Значи таму се заработува многу. Ама ние, не знам, ние сме Ние сме Не, не премногу сакам да конзервативни размислувам. за такви работи. Ја една изјава дадов за половина А дека зашо ме мислиш боли дека за се окола. Бе, Ама еве ти го. по кола, ушо Ипа. кола си ти се. Абе, Обичам, ако правам си- муабет за а еден кога си големи краток, колите краток се. сегмент од клип од еден подкаст што излезе, па сега. дека си ги пати од гледам доле, половината. да, и ги гледам доле коментари бе луѓе како размислуваат. Ја дури као стендап комичар, тоа такво ништо е нормално ја да го кажам, затоа што е комедија, хумор. И тоа Па сум и не е приметил. до душа имам Знаеш, половина. На мажите повише им се простува кога кажат безобразни фори, отколку на Точно. жените. Ќе те изедат. Па ја тоа си викам, овие луѓе додат кај мене на стендап. Ја ако имам настап со која ќе се мажеш, тој конкретно стендап е по вулгарен, по безобразен, па кој срце ќе ги стрефи, па тие ќе се откажа од мене и фамилија и луѓе ќе ме на улица ќе ме буквално со камења гаѓаат. Затоа што очигледно никој не води љубов во држава, никој нема секс, не прават ништо. Читаат книги дома и си седат и тоа Да, е. табу тема. И сега како ја да бидам инфлуенсер и да се у таа насока насочам пример еве со стендапов со такви шали, кој мине ќе ме изадат жива. Жива ќе ме изадат. Мада, јас се извинувам, само јас зборам.
Оти те знам многу долго време и ти не се не сеќаваш на овој совет, ама ова беше уште на почеток кога дојдов во Скопје, кога те побарав, пред да почнам во медиумите, значи наков веќе тогаш звезда го знаат сите и сега јас сакам да влагам у тие води. И не знам, нешто имаше, некои моабети, нешто излезе у вест со бубе и нешто у свету ствари или у крема, не ми текно некоја списание, некоја глупа вест и наков ми прави, увие води, вика, мора да бидеш интересна. Ако Да. не си интересна, вика, Да. не работиш шоу бизнес. Не ни треба, вика, на нас некој што ќе биде досаден, вика. Ако си досадна, има као тебе милион, вика, ниту вестник ќе те пишеме, ниту вика ќе те ставиме, вика, не ми Гледај, интересираш. Ние, например, се смеевме, ние во свет, например, јас кога бев уредник во свет, ние имавме као листа, на сите викаат тие списоци у свет, ние имавме стварно списоци у свет. И дали нима на списокот на свет, да знаат, да пример, ако ми успеа За списокот на свет, оценување? не беше за оценување, туку списокот на свет беа, да речеме, список А. Од список А, да речеме, беше Тоше Проевски, Каролина Гочева и така натака, список Б, список С. И јас им давав плата на моите новинари, че имаше фиксна плата и плюс плата за секој направен прилог. Ако ми направиш ти од листа А, ќе те платам повеќе. Ако ми направиш интервју од листа Б, ќе те платам помалку, а од листа С најмалку. И следевме кој како е интересен, колку ни носи читаност и такви ствари. И имавме, например, од С дојде у Б, например, или од Б да дојде у А. И многу често беше кога дојде у канцеларија, кај сум на листата, знаеш, колку сум популарен. Сега зависеше дали бил од С или у Б. Сега што беше за новинарите листа, не беше за јавни личности, ми тоа доаѓа јавните личности, често пати да ја видат листата, кај дали биле во А или во С. И јас тоа викав, знаеш, ностоп ни бара, и ја сакав да ја менувам насловната. И едно време дојде овие стрбиве што ни беа као тогаш одговорни. И ми кажат, Александар, зашто менувате? Па викам, не можам цеца. А зашто не можеш цеца? Па викам, не може исто насловна. Па може, вика. Викам, како може? Па ако ја сакаат луѓето, вика, може. Тур се продава. Дуре интересна си, Да. да. А ако им е тој фанот, вика, ќе ја ставаш ностоп цеца. Па викам, не може бе човек цело време. Може, чим ја сакат. Или, ми вика, или некој што мразат. Вика, може што мразат? Па да, вика, ќе го говорат, вика, ностоп, вика. Да, што е шоу бизнес? Да, значи Така или е. те сакат, или те мразат. мразат. Точно. Тие ни носе најпродавани насловни. Ние имавме табела кој колку ни продава, што ни продава, буквално и стварно ни носеа најпродавани, најсаканите и најомразените. И за жал, например, најмногу продаваат мртви Омразените. личности. За жал. Звезди, да. Кај да има во светот, значи мртва звезда продава најмногу. За жал. Значи тоа го дознали уште кога, не знам, во Ама тоа е Англија веќе кога уште- убиле некого и тоа е све. Значи политичари не продаваат, саѓаш водителки се подоле од пејачки. Знаеш, тоа има некоја стратегија, 7 Стенлови правила се викаат. И ја тоа ги кажам, значи во светот све е измислено, луѓе само треба да се копира и да се прави и да се следи. Ама со нашиот И да. менталитет овдека е многу тешко. Не, затоа што не сме ние мислиме дека сме знаеш. Ние сме толку закоравени на Ама назад, сегде е не? така, верувајте. Нема шанси да е Србија така. Сегде, Имаш- што нема да те говорат, нема да ти Ке пишуваат, те нема да ти оговарат, ова. исто е сегде. Ама Јас мислам веројатно дека нема во да се Србија е крене многу толку полошо. галама за Не, не, некоја не. обична изјава. Многу полошо. Многу полошо, Исто е. сметам дека во Србија е многу полошо. Па чак што ги следам тие на Пинк, не знам кои, нели, не знам како се вика таа, што ги следат од аеродром, што следуваат, што ги следат, не знам како се викаше. Папарацо. Папарацолов, да. Ја гледам, ја знам Папарацолов. емисија. Луѓе стварно, добро има некои платени кои се, значи за реклама, ама стварно немаат мир. Стварно. Не, има, мислам, ја Таму е многу полошо, тоа сакам да кажам. Не, е полоши такви ствари, и тоа ние, ја уште во свет кога кажам дека ние имавме такви дешаванки, значи денес кога им раскажувам на некои луѓе ми кажат вака ми стоја да ме шо збориш бе? Кам да бе, знаеш, шо све се да случува, значи настрана на тужби, закани, чуда, врагови. Најако ми беше за 1 април. Правиме стори и викам кога излага вестникот, вика на 1 април. Викам топ, ти ми се јавите, викам на вие пејачки, ова ќе речете имаме порно снимки од вас. Гледаш, има Знаеш колку ми е интересен гостинот, ти немаш појма, ова цел живот сакав да го слушам. И почнавме да им вртиме и некој ќе се издаде, например, тогаш Елена Розга, ова Елена Розга пеа. Хелена. И се јаво, вика, машко или женско, вика. Не, добро, викам со машко, знаеш, некој те пробива, некој се јави, шо збориш бе, како, па тоа со машми ли сум?
Знаеш, и ние све снимаме ово, она. И сега е еден мој новинар, што да го поздравиме Васе. Васа, стварно. И ми се јави, вика, Александар, мене киднапиран сум. Како си киднапиран, ме вика, ми се јавиш. Викам, ме држа Ме тука. Васа е крупен, како го киднапирала. Имаш да ми се најлити другари ми, ама крупен не ме како го киднапира. Вика, не ме пуштат, ме држат, ovo, она, вика, до вечер, вика, 100.000 евра за Весников што ќе излезе, вика, за 1 април. А тоа сериозно или април или? Не, сериозно Не се случува. Стварно? Нема да кажем мимиња. Се ми вика, ти викам, слушај, движиш се, викам, кажи им да се сретнеме, викам, у Чао, тогаш беше Чао популарно. Тука луѓе. И одиме, ја, знаеш, ти да не доаѓа до канцеларија Белја, демек дојди до вечера ми плати 100.000 евра. Идам ја, мислам без 100.000 евра, со 100 денар у джеп. И се наредиле вака, 7-8 души. Ти ова, ти за жена ми, ти вака, ти ова, дај ми ги снимките. Јам, кои снимки бе, човек, се зезавме, викам, ки излезе вестника. Не, ти вака, ти така. Сосема случајно тука се појавува човек што е некој многу јак, тие се исплашија, она, средувме ситуација многу така едноставно. И заврши приказната. А Васа добар. Заради, да, добар, викам, после го прашав, викам, кај те шета, викам, кај те држа, викам, по продавници ме шета. Да. И после со тие луѓе бевме пријатели. Тоа е едно од случаите, например, Маја Вукичевич не тужеше за исто. Имавме многу интересни ситуации, свеш. Ама ја мислам Неки дека напира со пиштоли, ни се заканува и такви ствари. Ама сте заслужиле, да ти кажам искрено, да ти кажам. За април или Да ти кажам Ама чекај бе, наискрено. ако ти немаш порна снимка, што ќе се потресуваш? Не, точно, сите те имале порно Тоа снимки. ти викам, И значи. што е најако, ние завршуваме со приказнава и почина да извонат телефон. Ало, имам ја порно снимка од овој, имам ја од овој, имам ја од овој, ја од овој. И ние викаме добро, и најчесто днес беше многу едноставно, затоа што, например, колешка издаваше колешка. Секогаш е така. Непишано правило. Или имаш, викам, кај го најде ти, викам, од оваа пејачка, викам, CD-во со порно. Абе, случајно, вика, на тротар. Викам, на тротар. Да, вика, отварам, вика, и гледам од оваа пејачка. Да, ниједна не објави. Гледаш, не можеш да му се љутиш. Ние не Да. објавиле затоа што тој ми испод левел такви работи. Да. И вака и така, не објавивме. Беше Ниједна и не читано свет и без објавивме. тоа и без... Ние продаваме 35.000 неделно, луѓе. Тоа е бројка лудачка. Јас знам дека во тоа време, значи што биле моите почетоци у телевизија, се рачунало дека ќе успееш ако во свет те објават. Да, ако Па си ти не нориста. знаеш колку сум била срекна кога ќе ме имало во свет. Па тоа, значи Па и тоа ден беше. денес ми се чини дека ги имам. И мене Не, и затоа сега не чувам. идејата, јас како, мислам, тоа е и ден денеска е најчитано, свеш. Значи, тоа го читат луѓето и по другите портали, и јас, например, сакам да ја обновам таа идеја, што, например, во Србија тоа исто функционира се уште, на портали, ама функционира. Проблемот е што, например, ние, како портал, ако издадеме свет или такви ствари, знаеш, клиентите ќе речат, бе, кај ме стаи со цицките сега на Адријана, кеш, сега Да. тука, мојата реклама, ти цицките си ги стал. Во Србија, они зимаат Google реклами, многу Google реклами, и живеат од тоа и заработуваат многу и може да си дозволат комплетна екипа да им работи на порталот. Ние ги неаме за жал тие Google реклами после на ситуацијата со Мислиш, Велес. Google Ads што иде Да, тоа? да, Дека, они аха, кога не изматуваме. банира со хакериве од Ние сме Велес. ден што денеска А банирани. не знаев дека сме се уште Да, и банирани. не можеш да работиш, а нашиве клиенти, јас тоа сум имал проблем, значи доаѓа директорот доле 25 света стаени, викам реклама за свет, не, викам па читаш, викам тука знаеш, не, вика до цеца, вика тоа си рекол нема шанси, викам моја реклама да иде. Да, отио не ми е као рачунати спод Да, него. Да. тоа е проблемот кај нас, тоа беше проблем и затоа ние ја застанав, викам окей, ајде сега имаме фини работи, ќе зимаме пари на фини ствари, ова ќе остане за некои добри времиња. Тикам тоа беше многу добро време, А да, добра естрада. а да објавуваш само фини работи, па тогаш немаше ни да биде толку продаван вестникот и немаше да Да. биде ни толку Па читани. трачот се барани. продава. Трачот се тоа е. продава и Истите луѓето се тие балат луѓе. за трач. Кај нас сега нема, ние на пример луѓе, значи или е вистински трач стававме, што ти мислат дека не, јас за Хелена па ќе кажам, на Ребека сестра. Она ни даде исповед во свет. Колку години живела со жена, дека била во љубовна врска со жена и такви ствари. И Александар се ми се јави и ми вика, бе што измислија, вика, ми во свет, вика. Че не поверува Не приказната, верува. да. Ние само бевме во договор со пејачите, значи или е вистина или ќе се договараме. Адријана, слушај, ние ќе направиме
ти не гире после. А чекай, сакаш да ми кажеш дека никогаш не ги фативте на неспремно, она нигде никаде да Не, прочита. не, некој? во договор има со, во неспремно, договор. или беше неспремно, или беше договор. Или ние си имавме... Ама никогаш на неспремна да е лажно. Значи неспремна, ама Не, вистина. лажно не. А лажно, Не, да не, не, не. тоа ми беше моја. Лажно, онака... Јас ке си ја кажам вистината, па ти Нешто верува не. или не. Сеш, значи беше како ќе измислиме приказна, после не гире, чуда врагови, да, такви работи, да. Ма ете пак се И вртиме дури, на тоа. гледај, ние имавме, јас се сеќам, значи Тоше Проевски беше со Дјана Будимир врска, не врска она и беа у Рамстон и дојавија и ние 3 фотографии имавме на паркинг. 3,5 сата го чекавме, значи не дека ни забрани да влеземе внатре, сеќаш. Од Рамстон некој тогаш не може Да, внатре да, да и сликате, ој чекав, значи стварно чекавме. Имавме ситуација, не знам, ќе видиме некој пејачка паркира и ќе се јавиме наши пријатели од Паја, ќе речеме крева ја колата и ние седевме у кафејчи и сликаме она зашо ми ја кревате на паркинг ми. Зашто ја крева колата и она правиме приказна, сакам да кажам на местена ситуација, она не знам, ама местевме. Да, местевме беше интересно, и тоа све во договор, ние имавме смешни тужби, како да ти кажам, мислам. Не верувам, а пак се свидува работа на тоа дека луѓето зборат ова не чини, тоа не чини, зашто такви работи пишуваат и да гледам коментариве никогаш на некоја, не знам, некоја девојка ќе се објави некоја вест, што ме интересира мене за неа. Леле, тие коментари. Што сте Која е пишале, ова? која е ова или што Која е така. ова? А таа е најчитана вест. Точно, да. А таа е најчитана вест. А он Точно, доле пишал, точно. мене ми е гајле за неа, не знам тоа што се десило. Тоа е најчитана Значи- вест. Сакале да признаеме или не, тие се најчитани И вести. зошто се доле само тие коментари мене ми е мистеријата. Која е потребата? Им го читаш, Сега доаѓаш ако на го она нема моето. го бараш. Значи, подобро да пишуваат него да не пишуваат. Така? Јас секогаш го Гледај, викав ние го тоа. баниравме некој, речеме кога сме ќе се скараме со некој. Не пишувавме лошо против него. Го нема. Стига 6 месеца овој лик е забранет. Тоа е во ред. Меѓутоа, Значи ни добро ни лошо. Значи што и да направи нека се преврти, ние за тој лик не пишуваме кој е скаран. Кој сме скарани со него. За да Тоа дојдете беше. ве моле за да Не, пишувате. 6 месеца не пишуваме. како подказна. А, Некој некој Да, вид не на знам, казна. некој не тужили ово, не викаме 6 месеца овој лик не може. Значи Абе, лошо тужиле, да направи. Како Сте стигнале до момент да, Значи, да ја добијат имам тужба? 16 тужби, добро, 13-30 од новото време, Нови. ама не има добиена. Не? Да, никој до сега. Последната тужба не слика за една фотографија не тужа, една адвокатка што тужеше 65 портали. И реков, слушај, викам девојко, до сега имам, викам 15 тужби добиени, ќе ве добијам и вас. Ама ја, вика, добив 17 портали. Тоа сега пред некое време дое од Врховен суд, пресуда за тоа да го кажувам и некој не го зборев. О, имам ексклузивно. За една фотографија за Џони Штулич. Прв пат слушнав ја, кој Ја е не тоа знам бе? кој е. Некој со не знам од каде, не знам како, негова фотографија и никаме во ред, добро, сгрешивме колку треба платиме. Не морало спор. Па добро, на Па Џони добро, треба што и била. готова вајда да му се... Не, Не, Џони баш што Штулич била нема врска, адвокатка, таа е слика да некој од вече некој Србин, некој Аха, што и Панчево овој си што го. сликал, па сликата и 16 портали заглавија. 16 портали, и тоа и нигде сееш, намештајка невидена. Нема везе, сакам да кажам тоа беше последната, инаку преходното беа за разни тужби. Со Мајо Кичич беше најинтересна тужбата. Имавме со некои манекенки и знаеш, онака новинари и за вас ви го спомнавме кога доаѓаше за Мајо, онака прво отиде у суд, вака блед зидот и он блед. После петото рочиште се слика селфи. Или ми прати тогаш слика Васко Ти и прати, на од суд? Не мора не тагна на Facebook сите и мене и те викам Васко, жити мене не у таа екипа. Тоа ми мене почетоците у шоу бизнес. Да, и беше многу смешно и таму кај нашите судења порано беа во кривично. И сега, например, ние чекаме од 1 часот да биде наху, у 12, знаеш, веќе дојдени, ние спремни вака, кој ученичиња стоиме. И излаген, лупа, уди, тоа, оно, викам, шо му е на овој? 20 години го судија. Викам, шо го судија? Вика, нешто, убил некој, вика, нешто. Викам, ние сме сега наред, да, вие, вика, дојга судијата, викам, зашто бе нас тално еден? А ви гледаш што се, вика, судам, да, маху да се смееме, вика, сега, знаеш, ово, и доаѓа, и имавме, кој не тужеше нешто таму гради поубави биле, не биле, они изгубила настапи заради тоа што сме пишале дека има поголеми гради. И судијава вика, добро, вика, девојка, ти манекенка си манекенка. Па довој што напишал, поголеми ци... А чекај, вика, безобразно, вика.
Поголеми цецки имало и таа пишува дене ки аха седа студентиве се смеат, вика чекај ако сум ја, вика ти дон облека рекламираш, рекламирам, па се ако прочитам ја, вика ќе те ангажирам јас тебе, вика како ти си изгубила, вика Дај настапи, вика како си изгубила ти настапи. И знаеш седи, он вика слушај, вика ученици, студенти има тука, вика сега ќе пробаме, вика смирување позади врата. Тоа се вика, сега ќе им кажам на вие двајцава да излезат позади вратата и да се договорат за 5 минути. Вика, ајде излезете и не излагаме. И тој кога не ми треба, вика, навлака. Викам, каква навлака? Па колетат перду, вика, да ги напуните. Судијава ни вика, не излагаме позади врати. Ја викам, може да ти дам наслов на да тренеш со службата? Може. Се договорите? Се договорија, вика, готово. Например, имаш и такви ситуации, имаше ситуации. Искрено, вака како раскажуваш ми фали и такво време, тоа што сега е многу смирено си. Не е ништо смирено. Сега Не, сега е уште поголема сега уфорија. е многу овакво, ама подзаскриено. Не сум ја вака апла, немам видено ништо интересно да прочитам за да се смеам, ништо сега е големо да се направи подзаскриено, никако. сега е многу по-субтилно, по-безобразно, по-одвратно. Е така Да, ќе ги Да, кажам. тоа точно, да, еде одвратно, така. Тоа Е, се сега точно. Тоа се сложувам. Не, сега е Сега е такво време и социјалните мрежи според мене се сега Значи ти стоиш на става дека социјалните мрежи направија полоша или подобро? за кого како? Значи јас како За компанија, не, како подобро. компанија заработувам Не, од тој социјалните како мрежи. компанија заработува, ама како единка него не му е. Знаеш, значи ние работиме фини работи се. Да. Знаеш, значи ние промовираме фини работи, такви ствари, да. Меѓутоа, она што се случува сега во однос на врски, на раскинувања, на тоа социјалните мрежи стварно многу влијае. Значи на социјалниот живот на луѓето, приватно. А чекај, ти сакаш да кажеш дека за двајца да раскинат или да се разведат ништо е социјалните мрежи се Многу криви. има, да, И многу има има. влијание Многу многу големо. Јас да. со ова имам став дека не може социјална мрежа да ти ја растори врската. Многу има. Можеш само ти сам. Која е ова што си ја додал, зошто ти ставила срце, па љубомора, па ова, па она, па како нема, има и милион причини. И за Само- тоа е многу лесно. Мачката, кучето ни ја брка, ако мачката нема внесу опаш. Ако не ти зезај. си Ама уврска, сега што има не да зезај, лајкнуваш да. таму Не, на не, некоја си слики што се сликала гола? Многу. Без разлика, ме разбираш. Многу. Зависи од партнерот, ама Многу, ја вака што имаме, мислам денеска разводите се како добро утро. да. Да не се Тоа да. Да. Тоа го зборевме предходен подкаст и надвор го коментиравме. Да. Као зошто се разведуваат сега повеќе, колегава од продукција кажа затоа што не сме се труделе сега веќе ни едната ни другата Па страна. точно, ако пукни веќе готово, ајде, дајте ново дете. Не, се сгреши. Не усмисла, ја тоа стално ќе речам. Например, маш кога има да речем еве за да речем он вика се имам пари, ќе купам куќа сејаш. Сега имам пари, на жена ми ќе удоволам. Сега имам пари, ќе си фатам швалерка. Сега имам пари, на вие ќе си средам шо плюс. Сега имам пари. А жената вика кога имам пари, мене не ми треба никој. Ете, така А е. што е разликата? Така е. Држи вода. Така е. И Абе, фамилиарно сега- сме све паметни Не, не. луѓе. И жениве да речеме сега се многу по самостојни да Точно. кажеме. Помалку трпат, мажите се пофеминизирани. О, да. О, да. Се е точно. Помалку Да. трпиме и сега Дури и знаеш, Були се сложи. О, се да. случуваат Така е, Були. хаоси, кавги, чуда за се и се. Што и знаеш тоа баха букнува. А дали некојаш ти си имал проблем во врска заради социјални мрежи пред да се ожениш? Сега знам Значи, дека немаш, рече дека жена ти нема социјални мрежи. Да, нема социјални мрежи. Гледај, стално си имал ти некои кавги и такви чуда, знаеш, меѓутоа јас социјалните мрежи најчесто ги коричам заради бизнис, вакви За варијанти работа. за Че работа. оне тој што ја мати водата, како викаат, дилерот никош не конзумира од другата. Значи он ги прави сплетки и матки по Инстаграм и во Не, она, не, а он не, самиот не користи Не социјални мрежи. работиме. Па не, значи Користи ама за приватни цели, Да, со да, ама си го друштво, чува со приватно она. животот, немаш да му извадиш скандал. Јас сега не, да ама сакам зашо да мене би скртам, ми немаш. извескам, што ќе добиш ако ми извескам? Да ти вратам пример, ако сум ја фати да ти вратам што си ги вадал Не ти. имал проблем, знаеш, и секогаш сме имале некое достоинство на луѓето, знаеш, онака речеме доста е до сега, знаеш, толку, крај, такви ствари. И не ме увеше смешно порано, јас не знам кидев ми имаше еден кафичен за се сеќавате вие мода се викаше. Не. Беше хит место во центаров на градов и сега знаеш пејачи, популарни личности доаѓа она и сега на се париња качени горе и ја влагам у кафичов и си да доле.
Знаеш, Парти ко брейкер. Парти наставничката, брейкер, да. наставничката да влекла, И да. никој нигде не го вика, веќе. Да. И ја им реков, луѓе, вака ги сториме сега. Ако ти ми кажеш, Адријана, дека имаш нов дечко, и ми речеш, не пишуј Александар, наредни 2-3 месеца, не ми е сериозно, не знам, имам проблем, женете, ваков, таков, ќе испоштувам и ќе ја сокриеме веста. Ама ако не ми кажеш, и дознам, ќе ја пуштам. Ќе гледаш. И луѓе се јавува сами, ние Катастрофа, буквално катастрофа. онака имавме као стил нешто, ала ние продававме вест. Као да не ти е страв да... Можеше да- било да- кој да ни каже вест, ние ќе му дававме пари. Значи плаќавме по 20-30 хиляди во Види, време од види пред како 25 функционира. години. Да, од Гледаш? пред 20 години ние плаќавме. Значи фотографија 150 евра, ова 200 евра, ова, значи Сега не треба да платиш. Праше било кој колега, колешка, секе ти каже. За не, без пари. ама сега, сакам да кажам, сите имат медиуми, јавните личности, веќе и од обичните луѓе, да речеме, не може да дојат на ред. Што на кај мене покажа обичните луѓе? Обичните луѓе не мене кај мене покажа. Не се... Као од мене не можеш да Ти се осети засегната, не. Не, сакам да кажам, не може да дојат Така и е, прават скандали, чуда. Сега, Ања Бла, хит. Кој е та Ања Кој то? Бла, им викаме? На Пепа Прасе, Не знам, не ги некоја знам. девојка, некоја. Не ги знам. Ама не управа си. Јас сакам да станам инфлуенсерка. Да, сега од кога ти кажа колку се Откако ми ги заработува. кажа сумите нако. Не, сериозни суми се луѓе, дали Чуеш знаете ми, јас дека сум јас заинтересирана. зборам и сега, еве, конкретно еве ќе ги спомнем, ајде, Швепс да речеме. И ми викаат волку имаме за ова, волку имаме ова, волку имаме, вика имаме 30.000 евра за инфлуенсер. Молам. Значи ја ќе станам инфлуенсерка. Ама чекај, знаеш што треба да не кажеш? По кој критериум ги бирате? Сега има разлика. Кај нас се уште е критериумот, знаеш, на бројот на фоловерси. Лајкови чуда. Ние имаме еден надпревар, те го викаме, во Influencer Awards, кај што даваме награди на веќе инсталирани, добро познати инфлуенсери, гласат маркетинг агенциите, а вие новиве што сакаат да бидат, прават некоја фотографија и ние ја оценуваме. Ствари спонзорот е фотографија и такви стари. И се оценува, например, да му дадат, не знам, ова вазната, да ја сликаш ти, да видиме како ќе ја сликаш, што ќе направиш, како ќе ја направиш. Значи, повеќе не гледаме фоловерси, туку гледаме како он ќе ја презентира фотографијата. Бројот на Што држи вода, фоловерси... затоа што вази треба да е квалитетен. Да, меѓутоа Треба во да го светот, продадеш во производот. светот сега е, например, таргетот е помал, значи барат микро. Еве ние, например, како компанија, Со малку фоловерси, сега па да не се мучиме да ги собираме. Да. Ама, ме луѓе, па јас све утнувам. Значи. Ние како компанија лично го пробавме тоа, ние направивме увоз од Бразил на некој наш бренд Хеланки направивме, спортски бренд, и да се пофалиме, иде топ, ама иде рака под рака, тајно само по едно парче направивме таква еден филм, многу добар филм, што тоа што сите што купе наши Хеланки знаат дека се единствени, дека ги имат само они и никој друг. И рековме ајде преку инфлуенсери малку да пробаме за поголемо, да речеме, повеќе да продадеме. Топте 10, например, не ни продадо ништо. Сериозно. Ние, Најаките ние едно парче. И рековме да окей, еве ти тебе, ти што си зумба тренер, да, еве ти 30 парчиња. Ти што си у фитнес, еве ти едно парче гратис од нас, 30 парчиња. Сам да кажам микро, Кредибилитетот е плюс. Луѓето да веруваат таргетираш каде. Сега Шиона отишла таму, 30 жени вежбат, од кај ти се Хеланки ве да ги видиме и такви ствари и пробавме. Тој ни сега и у Бразил бренд. Ја у принцип сакам брендови кои што се добри, квалитетни, а не се познати. Пример, овој бренд што го носиме, например, фамилките ова, Климе, никој не како- го знае. Види го Реклама, како дојде се продава. направи реклама Ама за Да. се. Човеков е За се реклама си направи. гение, човеков. Ма ти Ама- си Да го гениалец. немаш и ќе требаше да го измислат. Дај бе, биде Па, на Не, джеза ама стендап. не сте чуле вие за овој бренд. Не сме, ама Дајде јас сум- најди ни спонзори. Дај стварно спонзори за Дај подкаст. нешто овде. Адријана овдека за Треба турнија. менаџер, ми треба. Да, и мене ми влеземе треба во менаџер. А не сакам да кажам кој го промовираше брендов. Ти бе сега. Не го Доволно промовирам е. ја брендов, ја не го видов, мислам ја го видов брендов негде се Добро. овој бренд. Човек го промовира Зеленски, председателот на Украина. Брендов му пристапува, му е дава ваа зелена мајца. Не знам дали знаете како зелена мајца односи човекот Да, цело време, да. Да, ма не Еве, знаев зашто еве сега. Ова е дознав. зелената мајца, добива пари од брендот и он во војна рекламира бренд.
И тоа е генije. И тоа е генije. Сакаш, ја го Работа гледам има, само кој сака. и викам Страшно. кој е овој бренд што го рекламира, вика тој бренд е војнички амерички, вика, прави многу квалитетна роба за војска, се вика 511 и 511 направиле за Македонија со знаменцето како што има он со украинско знаменце. И тоа е бренд, сам да кажам еве инфлуенсери, сам да кажам брендот многу е битно сега социјалните мрежи може да направиш многу јак бизнес. Многу јак бизнес. Тоа да. И он може да биде предавач. И ја би Не, нема платила на врска. семинар кај него. Точно. Ја би дала пари за да Не. те слушам. Точно, Ова точно. ова е обук. Не, Јас, јас ако бев- забележавте, цело време го слушам и подзината и немам Не, прашања. ја- Толку ме интересира она што има да го каже. ме прати еднашка за демек жолта штампа за новинари да придам на новинарство. И јам реков дечки ве ќе направам нешто, викам запишете си што ќе направам и запалив едно шкорче и вака го гледав и викам ја, пишете што сте виделе. И вика запали шкорче. Топ. Ова е вест, викам за дневен вестник. Запали шкорче, гореше 3 секунди. Дневен вестник, некој порталче. А вика што е за трач? Викам па ништо, викам истата ситуација, ама ќе речеш. Александар со десната рака запали шкорчето, се слушна шкрап, жолт пламен, гугасна, дувна, Да. мирисна, зачади, се отрувме. Знаеш, истото тоа е. И ние кој идевме да речеме кој новинари демек Андријана на промоција, ама што ќе ми е промоција? Декам сите други ќе напишат за промоцијата. Што облекла, како облекла, зади, имали ногти скршени, зашто, тетоважата што изначи, како изначи. Значи буквално Детали. не. Па знаеш, не може Детали. да бидеш исто, знаеш. Ја ова на пример со Зеленски, еве многу луѓе не го знаат. Он рекламира за грдни пари бренд. Значи Страшно рекламира јако. 511 мајчка. Сега што е како да ви кажам, кај нас на 2 месеца се продава тоа во продавница за оружје. Го има овој бренд. Продава мајчка и се рекламира. А не можам Адријана стварно вака те гледа и она. Мене ми е толку интересна тема, Ја го гледам луѓе. човекот и викам не ми се верува. Значи Ја прават мислам дека реклама два подкаста треба со наков. Никад Не. никад не сум имала шанса да вака во директен контакт со некој новинар или со некој што некогаш сум викала леле немој да земи да напиши за мене, аман жити се нека ме остатрает. А ја па Сериозно, сакав да ова ми напише е- за мене, никад не пишуваше за мајка ми да не се љути. Ет. Да. И од Што ми секогаш Војко. од секогаш сум сакала да ја знам. Справена у ситуација. вака Од секогаш сум сакала да ја знам суштината уствари на Не, новинарство. многу јако беше него затварам вестникот у недела на вечер, понеделник излага и јас доаѓам, нели, уредник, тука имавме 12 луѓе што работеа у свет. Значи не бевме ние редакција од 2-3 како сега порталите. И гледам сиде си седна на кафе. И ја нервозен, ја што ти едеме уредниче? Уредниче ме вика. Кам никој не ви се јави? Викам зашо не се? Па викам да ви се закани, да ве отеру три лепе, ово, она, знаеш. Значи, Никој Ништо не сте направиле. Буквално ништо не се направи. Да. Да. Не, веќе дека сме при крај, само оваа приказна можеш да кажеш и за сите што не те следат од рано и за Адријана. Како почна со поштинските марки у школа? Таа беше приказната, нели? Како кога- ти откри дека имаш бизнис за продаж? Јако ти викам дека он ќе го слуша некој ќе помисли човеков колку години има, он е млад. Тоа е затоа што дете на него му текнува, работи што на Кај нормално знаеш дете. за поштенските марки? Ме имаш кажано А ти бенако. таа е кажа со, ќе кажам јас, само ти да кажеш таа со градата која висеше. Добро, не кажуваме ништо. Не кажуваме ништо. Сакав само да кажам дека е генија за продажба уште од мал. Не, тоа беше, онака идам на правен факултет, имам завршено правен факултет, и магистерски, после тоа да не се фалиме. И гледам пријавуваат, викам 8 испита. Како викам 8 испита на сесија? Викам 4 да положам, 4 нека идат. И 50 денара таксени марки ово она. И одам ја на економски, обратно, правен бев ја на економски, и викам, што правите вие со таксените марки? Викам, ги фрламе. Пријавете го. Треба ти Корпа. текне. Ама да ми ги даете мене, викам. Што ги диси? Викам, тие што ги фрлате, викам, дајте ми ги. Ти ми ги дада они, и јас ги одлепував, так. И викам, по 25 денара. Бизнис. И доаѓат една сесија, 1000 продавам ја. Идам, викам, дајте му уште, знаеш, уште, 1000, 2000, знаеш, цел факултет купува. И викам, не ни се лепат нешто. Викам, стај лепак, викам, еве ти лепаче. Викам, стај лепак, а ја ги одлепувам од пријави што се бутнат. И Е, тоа е најако од талент. све што беше,
Значи луѓе татко адвокат, судија, ово, она, и ми се јавува, вика, со утре ќе викам, не планирам, вика, бе, читај таксени марки, вика. А викам, купи сега, не ме зеза, викам, да не биде 50 денари, да е 25. Затоа имаат тие луѓе пари, оти се скржави, да. оти А штедат. луѓе што нема, абе твоите се фалш. Од мане на оња. Да, тоа беше уште студентските денови, бев хит тогаш. Ама ден денеска ме знаат луѓе заради тоа, викаат, вика ти ми даваш таксени, стрикни таксени марки. Јако до ден денеска Бизнес си смислам некој што има Ама се веќе нема, се има осет за бизнес да ти текне да прода. Ти како можам да те опишам ја тебе? Ти си човек, сега да не се многу кренеш облаци, ама он да отиде на Еским, ќе му продаде фрижидер. А реално Треба да Еским те има бива потреба за од тоа. фрижидер, он живее у игло, таму е се смрзнато, ама он ќе го убеди дека му Треба да треба те бива фрижидер едноставно. и овој ќе купи фрижидер од него. нема светло навечер, му треба да се отвори да му свети. Значи ќе му текне. Наков да, само да за Чекај, оградата кажи ме сега. Ајде сега кажи, ајде. Не, абе, овој се опрев од социјалните мрежи со половината со колата, овој сега со оградата ќе ме мисти овдека. Значи, Мајка ми песталоци, споменик на оградата гравирана е она. на пазар немаш да отидеш жинава од мене, бе. Па Сега ти кажам на не, кратки. добро. Се враќала на брзинка така да преди по оградата, си закачила за каишката и висела на оградата некој време. Горе, за, мислам, многу на... На гајките од фармерките, не бе, ајде. Нека иде живот, а дури е фин наков раскажува приказна, да всушност дечко се понуди да ме однесе до дома, ама го има оној момент кога колку и да пиеш алкохол, некој не ти станува поубав. Има, например, некојаш ќе се напиеш 2 чаши, прва ти е грд, после ти е симпатичен, после третата чаша ти е убав, после четврта ти е Бред Пит. Овој луѓе ја 4 Лонг Ајленди, што тоа е сериозна количина на Никого Бред алкохол. Пит. Никаков, уште го гледам, никаков, значи нема ништо да ми се засвиѓа кај човеков. А да имаше тргнува. социјални мрежи преходно. Немаше, значи тогаш кафич го упознаш и тргнува да ме полюби, се повлекувам, викам не, значи не ми се допаѓаш. Јама таксист сум. Па викам ти се понуди да ме однесеш до дома, а тука кај Песталоци И треба да му живеев. платиш. Искаче ми вика од кола. И ја искачам у 4 сабајли, искачам, поминувам низ дворот, училиштето оградата заклучена, шо ќе правам, ќе скокнам оградата, колку е тешко една ограда, скокнам, треба си обмера. И Млада беше тогаш, не беше Не, покочен гребот. уствари така ме боли половина, заради тоа ја боли половина. Од едно до друго се поврзан. Тоа е врзано, да. И јас завршив во 4 сабајле, висев на ограда, ми се закачија гајките, немав како да И ги скинам. успеа да се симниш некако. Се Мафтајала е. со мафтање со си, значи дома сум се вратила со скинати фармерки, со гол задник, значи страшно. Се Страшно. виде некој? Се надевам дека не, али ако На сака камери наков само некоја овако. security камера таму од тоа Песталоци, не се заинатил. Не сум го налютила. Ќе ископа нешто, ќе се најде сигурно. Али да, уште тогаш знаев дека ја ако не ми се допаѓа некој, не помага ништо кај мене. Па, реално. Зашо да дај шанса ако да па И ги Бред Пит? затоа сум среќна на социјалните мрежи да се вратам на темата, што сега можам да видам кој како изгледа на социјални мрежи. Не е реално ништо тоа. Ја Да, барам. не, реално. Ја тоа ќе видам некој инфлуенсер кој ќе дојде на пример ја ангажирам. Врска нема. Како не ги приметувате филтри кога Не, ги ставате? Зеза, Абе, јас не да ти приметуваш. направам слика да видиш, нема шанси да приметиш дека има филтер. Не, сериозно. Страшно, не, тоа да. Не, тоа знам мажите. Ја мислам само мажите, жените обично знаеме една со друга која. А иначе другари имам леле колку е преубава, ќе ми ја покаже од Инстаграм, ќе Оди отиде на види ја во дейт. живо. Ми вика леле со каква отидовме. Значи, едно Затоа со друго не лече. не ми се реални, Ама, релевантни. Ја точно знам Photoshop да фаќам, кога е искривена една мала линија за магла, ја наоѓам. Отија работам профи Photoshop, знам кој што едитира на слика, за да знам. Да не му Photoshop го прават тоа. Мислам дека апликација има, е само и Има свашта Имаш нешто, након милион. Photoshop за FaceApp. видео за да те Милион. направи повисока на видео, послаба на видео, половината стигне на видеото или викаат видео не може да се Да. едитира. Апсолутно не точно. А за слики па да не изборам какви има поголеми гради да се стаи, не знам коса подолга, не знам половина потенка, значи имаш тука ја ќе те научам. Ама да резимирам на темата дека според мене социјалните мрежи многу повеќе мене ми лично олесна у животот и со професија и со се. Ама од друга страна, Да, сега на пример можеш лаптоп и да заработиш многу пари и да работиш било каде во светот.
Ама А иначе предноста. приватно, Да, ама приватно, од друга страна, не ми е за мене. Жал ми е за луѓето околу мене, затоа што ја работам јавна професија, ја знам што ме чека. Мене ми е проблем за луѓето околу мене што мора да ги слушаат тие работи, да ги читаат тие работи, да тоа ми е сам за нив, не за мене. Мене ми е гај. Ја јадам од тетекс. Не, Не се леснија предава. многу работи, меѓутоа многу е лажно, многу е фарса, да, многу е се е лажно. Дури се и дури кампањите, партиите што ги прати многу интересно што на пример он дава една порака на видео наменета за млади до 25 години и е контрадикторна со пораката што ја дава за старите од 60. Да, ама едните дури нема да ја видат. Да. Оваа стига до вие, оваа стига до вие. И на се Сите да погодиме, бе. точно чиста работа. Сам да кажам така социјалните мрежи ни се навлезени многу и ќе ни бидат, како да кажам, Терет во животот во секој поглед. допрва ќе биде со вестачките. Следна Да. гостинка ќе ја прашаш Цаци да дојде да гостува да не објасни како е животот без социјални мрежи. Од ја и да сакам да најдам гостин што нема социјални мрежи за да ми раскаже како е, не познавам таква личност. Само Цаци. Не, она вика, Јас познавав до пред некој. уф, не можам да немам сега, немам Facebook, немам ова. Или некој честитат роден ден, Да. некој знаеш на пример она. Све и се знаеш, сите мислиме дека ако ти честита на Facebook дека тоа е честитката. Вау, да. Сега, Да. овде мора да и се јават на телефон. Што е многу подобро. Нервираш и се нервираш, мора да ти звонам, немаш да ти пишеш. Имаш ли ти нешто да резимираш на темата? или- Немам, ја радо би да исклучам Facebook, да си оставам Instagram, социјалните мрежи ми се баш Ама онака. сега ти ги кажа Да не го работев. Добро, Instagram веќе да имаш- оставам и да бидам инфлуенсерка е TikTok, друго. Може она да YouTube. наплаќа со Немам 35.000 следачи? Можам да наплаќам, да. Од 400 евра нагоре може. Не е само следачите. Не, многу фактори се во тоа. Јас сум Има и имала платени. сум имала Да. Значи ја не знаев како се плаќат, играме на игрица, викам како бе плаќат, викам за лајкови. И ми доаѓа игрица за фудбал со малиот и Роналдо да го ставим у тимот. Да не платиш да ме таму има, вика без пари, викам добро, викам што се треба за без пари, ми вика 150 лајка. Викам какви лајка? И ми се појава од Инстаграм и на некој кинези чуди, ти сичаш лајк, 150 и ти доаѓа Роналдо у тимот. Да. Сега Не, си гам не гледај, знам, кај која е мене фората која Кај што мене прави. види што се дешава на Инстаграм. Јас поима немам, нити имам купено некогаш следачи, нити лајкови, нити ништо. Вајда некоја слика оди вирална. Поима немам како оди тоа. На слика имам 35.000 лајка, имам 35.000 следачи. Не може секој следач мене да ми Таа стави е лајк. вирална фотографија, отиде на вирално. Поима немам како се десило тоа. Нити сум купила следачи, нити сум купила лајк. Колку мажи имаш те следат? Многу. Значи, ти си таргет за кладилници. Не, сериозно, таа ги барам. Ама држи вода муабетот, Не, така. да, ние Многу има, правевме многу. муабет со Моцар, ми бара ваквото и ми вика тоа и она, викам тие ги следат жени, викам вас ви треба Да. некој што ги следи мажи. Дели ова држи Види, вода, точно. види. За да идеш Да, дури да сам да кажеш. кажам, сега буквално кецо, може да идеш ти стави, у Моцарт, сигурно. во она викаш дај дечки и јам 80% мажи ме следат, што треба талончето да го рекламирам? Ќе го рекламираш. Ето. Друго Сам да кажам, според тоа се прават таргети што да бараш, како да бараш. Да, значи, да резимирам оно што сакав јас да го кажам. Facebook ми е црна хроника, а Instagram е нешто на кое што може да се заработува според мене. Можеш и Мислам, на двете. Facebook реклама, меѓутоа повеќе за порталите. Можеш и на двете. Ја книгите ги продавав преку Facebook, да реклама добија повеќе книгите дека пишувам. Инстаграм никој не ни знае дека пишувам книги. Добро, јас Е, повеќе гледај сум на сега, имаш Instagram. милиарда, имаш TikTok, на TikTok е многу сега Да, и хит. TikTok. YouTube заработуваат на YouTube многу. Зашто го правите ви ова на пример сега? Замислете вие сега да А, имате од љубов. 100.000 гледаност, YouTube на пример гледа сати, гледа колку имате видеа и ви ви дава пари. Да, подоцна веќе тоа Проблемот се кај нас е наплаќа. што ние не сме влезени во со Google Ads и такви ствари, не сме банирани како Македонија, како Е, ќе држава. одбанираат ускоро време или не Тешко знаеш? и голем проблем е да речеме ние не сме врзани, еве ја например имав проблем со продажба на хеланки од Србија ми нарече дека ми ги платат сегаш. PayPal, Да, Payoneer тоа и сме такви Да. ствари не одлучени скроз. функционира. И луѓе што сум зборил викам луѓе дај направете да ни плаќаат сегаш, мал е пазарот и толку останува. Викам добро спојте се со Косово со Црна Гора, дај некако помогнеш. Да, тоа се Не ти апсолутно помагаат, право. да речеме, и сега ова е иста ситуација. Значи на некои повисоки ниво треба да речете, еј, слушај, одбанирајте ги Македонија. Сега зезнале работа, утнале, не се сите криви, дајте им сееш. Ама тоа е. Знаеш, и многу луѓе прават пари од интернет.
Значи од водење социјални мрежи, инфлуенсерство и такви ствари, и ние мислам дека ја секој трет човек прави пари од интернет. Ја што го знам. Јас уште не. 3. Еден, два, Јас- три. Така сме. Или еден, два, два, три. Да, значи, тоа. Окей. Влеговме скрос у црвена зона, нако Аха, фала тоа ти. ли Ке те поканиме Тоа е, така тоа и е. уште. дојдеш за уште еден подкаст, јас сакам толку, уште. Да. Значи, она е роден сторителер. Не, јас и можам само да продавач. седам и да слушам. ја имам некам нека книга, ти ќе ми ја пишуваш книгата. Ти дам Може. некој динар. Може, ќе дам некој. Готово. Ме Бизнис. слушам дека многу заработуваш ти. Да, Бизнис. Тоа си знам. со долари сум. Зашо нямам маш? Не ти Не треба. ти треба. Не ми треба. Еј, само уште, ајде нека. Ајде, Ајде, кажи. ајде. Кажи. Ајде. Ајде. Имаме клиент еден, да го спомнам сега, Лав Гуру, Газдава ќе те кара, ние не. секси шоп човеков. И му викам, како биде бизнисот, значи ни дава пари, убави пари ни дава за рекламирање и такви ствари. Кам што ти е тоа, викам, многу јако. Кам, како многу, викам, многу јако, вика, француска, бе, овде. Не ми е јасно како е тоа многу јако. Чекам објаснување ја. Да. Значи секси шоп иде само онлайн, нарачки од вибратори, од чуда, од све и свашта. Многу јако се продава у Македонија. А ние сите сме фини. Што викаш ти, нема никој секс, Да, нема никој ништо. нема секс, Не. точно. Ама Ова немаат сум мажи ја. изгледа, немаш Ова- дечки. Не знае зашо се продава толку затоа што само онлайн оди, затоа што веројатно ја последен Не, пат. он никој не влага вика внатре. Па тоа Сите сакам ни да кажам. праќаат лажни пораки ово она Тоа сакам и да ние кажам. праќаме. Оти, знам дека сега у Лондон кога бивме, најнормално се влегавме секси шопот, има долна облека. Знаете убава. колку убава долна Значи, облека има. Па, ја влегав за долната облека да ја купам. И ми текна тука седам кам, ја никогаш у Македонија не сум влегала у наш, за да видам и дали Да, има уствари има. долна. Има долна Ама, облека. почнувајќи од себе. Ама ние имаме долна облека. Ама Например, ма долна кај облека да смееш ни да рекламираш влезеш? на Инстаграм. Колку пари би ни побарал? Не би се нафатила. Зашто? Не, можам Различна вака да ја сликам до долна мене облека. на закачалка. Ја не гледам ништо Не. спорно у тоа, Така, затоа не. што Не прашам, иди еве, клум, Сака на Инстаграм Знаете? 35.000 има, викам еве. Ако има, Не а сум ти ја имаш за добро тоа. тело, Не ама сум не, за она тоа. не може да се носи со тие негативни коментари, зашто викам фала Богу што она не е дебелата упричава, што јас сум, тоа што она ќе се изедеш од нервоза да коментираат негативно. За едитирање, висока, пониска, по... Па не се Ова не тука едитираат, продукција не тука од продукција. А, Они се Али криви. мабетот ми беше дека она е Не, многу еве, чувствителна например, на ние такви имаме, сега коментари. сакаме имаме купачи и долна облека, бараме човек да ни ги изрекламира да ви пробаме вако. И сега викаме колку пари бараш? А ја ќе ти бидам морална подршка за И сите сега, тие коментари, ќе значи, ти викам што ти ја профил, гајдеш, што ти ја зборам гајдеш. фотограф, студио, во медиум ќе ставиме, нема да биде тоа онака сфрлено. Види, не сум размислувала на таа тема за сега тама реши водителка да станам, сега инфлуенсерка ќе станам. Па чекајте бре луѓе, малку да се совземам. Многу ми е. Инфлуенсерите, според мене, мора да имат професија и порано, например, поборник на тоа беше да цело време говореше Лила, да кажеме, демек луѓе не може биде само инфлуенсери. Мора да имате некаква професија. И еве задно време повеќето имат некаква професија. Сам да кажам, не знам, има инфлуенсери што се програмери. Па се инфлуенсери, има инфлуенсери што работат во фармацевски Јас компании. Србинкава ќе спомнам Дуња Fashion Baby што е. Добро. Она од инфлуенсер, она само инфлуенсерка беше до душа, ама толку напред публика што си отвори низина компанија Fashion Baby, сега продава облека за жени. Не знам дали има мажи, ама има толку успешно низините модели се продаваат, купачи праи, наметки, кошули. Ама сето тоа е благодарение од Инстаграм, да не беше она толку позната кај ќе отвори таа фирма и ќе има толкава продажба. Па еве мене сега ова сметам дека ми е втора работа да бидам водителка. Еве трета работа, Ке размислам за понудата, да. ајде. Тоа Оста е. е Да влегов одиме да мептен во направиме црвена. пауза. Фала ти, Фала ти Ептен. наков уште еднаш. Ништо. Ќе дојдеме друг пат.